Еве го првиот од трката. Знаете сите дека една се живе, така? Зато точаци, мотор и природа. Ајде, сега сите ќе ве снимам од почеток до крај. Ајде, браво. Ама овој ногу му избега на другите, шо е работата? Ајде, уште еден се појавува. Ајде! Вози! Ајде! Е, така сите од почеток. Браво! Оп, уште еден се појаве. Оп, уште двајца, тука се сите момчина. Јаки, храбри, авантуристи. Чекај да ги доближам. Оти од дома седење, телевизија гледање. Спомени нема. Ајде! Ке до тие сега јас да се одалечу. Ура! Оп, да си плукнам. Роналдо чим плука пред милиони публика, кој игра фудбалот, и аз да не плукнам на пат. Ајде, Јуроспорт во Битола дојде! Давше едно протеинче сега, ајде! Ајде, едно протеинче, земи написе. Ајде, опа, ајде! Јуроспорт во Битола, е! Ура! Ајде, Владе! Ајде! Маре, скоро колку камиона вози, ами шо? Ара, ај може ќе опети са камиона, саја са и ние. Јуроспорт! Ајде! Има уште назад? Ајде, тоа снимам сите. Планинче, сонце, 24 април. Ова, извинете, 24 новембар, бе. 24 новембар. Јас, шо не седам дома уште како мал така, за да ме пикна дома ме лажеја. Ела ти дај ми лепче на мачкано со мрмалад да касниш, море два дена немаш јаден. И ти отвореја вратата со едната рака, го пуштеја лепчето со мрмалад, а со другата ме чапаја за да ме пикнат натре. Оти дома не седам од мал, па не седам и сега и нема никош ни да седам. Многу редко, малце да се одмориш и наполниш батерите. Е, море, а сега па од дома не можеш да ги извадиш. PlayStation, абе кај се другите? PlayStation, видеоигри, шо не? Горе ги нема. Или да не заминеа сите, па јас да не избраја фубо. Ако има други, друг клип ќе снимам. Чао!